Давид, Алексей, Борецко, Александр Егота, Летало. Полега се заграва моторот на неговиот хеликоптер, добива на брзина и во секој момент го очекуваме да летне, да се вижне во воздухот. Гледе тука многу интересни акробати и правати хеликоптерите. Многу по-различни него авионите, а може да тоа да го види дома и гледа сликивете, ништо не знам. Ајде да слушам малку, за да поздравиме Александар од Бугарија, кој што настапува со својот хеликоптер. Сега во моментов. Гледам и кога се случивате во секој акробација што прави. Секој час. Интересира колку хеликоптер че ја, аби не кој си темата. Браво, браво. Браво. Ја уште една за напомена публика да ја поминува шорена трака која што ни е поставена пред пистата, како не би дошла ни до несагани некои изгоди. А и ќе ве знавала во следност, ќе убрете отпадоци, ако може да ги прлате во кандите за отпадоци, или пак да ги подете, за тоа ќе не е така никакъв голем проблем. И публика да се стеца тука во првите редови. Кога ми мине за момент, така ми се допаме, сега ке цркна во емисија, кај ќе видиш. Срека што нема ни пилот, ни патници во хеликоптерот. Се умре од повреќање. Истина, Александар, не ќам ти да ме леташ хеликоптер, еден. Wonder what could be. It's not a case of me more than wanting to be free. I could go and just explore, sail the seven seas. Know that I'd find nothing more, come back on my knees. If I stay, she goes. If I go, she'll stay. But then if I go, she'll probably leave anyway. No way I can win, if I win, I lose. Пати помигот, добре! Ама ме двигам кога отидам. Што се е? Се изирам да си да си плаки. Дега кога бита.
Aleksandar, bravo! Nemam zbori, mislim sve da kažem, duboke zvuči, bravo, a ona, ne. Ja se pogledu kulati naši dede. Lijepi zvaj sada, helikopteristi. Da, zdjevi.